Голем благослов, магична моја фамилио. Голем благослов за сите вас. Добре дојдовте на страницата на Уналум Тарот. Јас вас сите ве поздравувам и од цело мое срце ви се заблагодарувам за сите ваши пораки на поддршка што ми ги праќате секојдневно, за секој ваш лајк споделен и за секој ваш коментар. Денешното читање ќе биде колективно, љубовно читање, кое што се надевам ќе резонира со секој од вас. Енергија која што ќе ни даде да видиме каква можност и каква енергија се случува во вашата љубовна моментална енергија. Да видиме каде и што е вашата промена. Овие колективни, генерални пораки од тарот картите за некои ќе донесат битни и важни смерници по повод љубовна енергија. Енергија каде што и сите ќе бидете оптимистични, енергии кои што ќе ве зафатат во можност на некој битен и важен настан. Можеби за некој од вас ќе биде во енергија на прикриеност, енергија на радозналост или пак можност да донесете битна и важна одлука по повод вашата енергетска љубовна еднаквост. Ајде да видиме што тарот картите сакаат да ни порачаат денеска во ова колективно исчитување од тарот картите на љубовен план. Овие пораки нема да резонираат со секој од вас. Земете онака како што вам ви резонира и запамтете, улогите секогаш можат да бидат заменети. Прилагодувајте се на секоја една порака онака како што и ви резонира. Енергија која што ќе даде можност да се пронајде секој од вас. Ајде да видиме и што друго. Хат. Денешната порака од тарот картите за сите вас е во љубовен аспект и е во енергија да денеска некој влезе во нов сегментен живот или пак енергија во нова љубовна врска која што или пак во нова енергичност во постоечката љубовна врска, која што ќе биде во авантуристички дел, енергија каде што ќе има голем потенцијал. Нешто што било скриено или пак непознато за вас, токму денеска ќе го осознаете. Енергија каде што можеби и некој од вас ќе дознае каква енергичност и какви емоции криел вашиот партнер према вас. За некој од вас ќе значи дека денешната порака ќе донесе огромна можност да некој се запознае со идниот потенцијален партнер, кој што ќе му буди емоции, блискава среќа, иднина и ќе носи огромно срце кое што ќе биде во еднаквост со вашата енергичност. За други пак од вас, денешната порака ќе биде дека токму партнерот во кој што сте во љубовна врска или пак во љубовно расознавање, енергија каде што се пребарувате и претражувате, каде што се учите, денеска токму ќе дознаете новост која што ќе ви буди среќа, блискава среќа и ќе ви го разнежнува вашето срце. Оваа персона која што доаѓа во вашиот живот или пак е веќе присутна во вашиот емотивен живот има токму огромно срце и огромни емоции за вас, каде што и самата персона денеска некому ќе признае една ваква можност да оваа персона има огромно великодушно срце, кое што е повеќе романтично, кое што гледа во иднина и кое што нема да ве отпушти. Ќе ви создаде момент на блискава среќа, енергија која што само срцето може да ја препознае. Ајде да видиме зашто токму оваа порака денеска од тарот картите за вас, што се случувало, зашто токму сега оваа персона ќе ви испорача нежности, нова енергија на романтичност, енергија да ви го подари неговото срце и енергија да имате блискава среќа, вашето срце да го препознае во моментот. Ајде да видиме што поточно за овој партнер. Овој партнер во претходниот период играл огромна топлоладно енергија која што за вас причинувала стрес и нееднаквост. Не сте знаеле дали доволно да ги дадете вашите емоции или да застанете онака како што и сте размислувале, сте ги енергизирале вашите емоции према овој партнер. Овој партнер во претходниот период бил емотивно недостапен. Можеби за некој од вас е веќе во негов сегментен живот, но некој од вас се труди овој партнер и да го заборави, но токму ќе испадне спротивното. Неочекувано изненадување од овој партнер ќе биде да се отвори емотивно и да ви ја покаже иднината која што ја проектира со вас, енергија да овој партнер манифестира сон кој што ќе биде во заедница со вас, енергија каде што ќе се, можеби за некој од вас ќе доживее и да овој партнер понуди енергија да отпатувате негдека како би биле заедно, да се ставите во енергија да можете да добиете можност да разговарате, да бидете во енергија на почитуваност, да бидете во енергија да сето она што ве интересирало околу овој партнер во претходниот период, сега токму и го добиете од овој партнер. Да знаете дека сето тоа што било претходно било не така во гледање на работите како што и не се прикажани. Значи, овој партнер не се прикажувал во потполно светло према вас. Енергија која што прикривал моменти за самиот себе и енергија да ве става во топлоладен момент, енергија каде што и доаѓањето и одењето од вас ви било претешко. Ајде да видиме што ви порачува овој партнер сега. Овој партнер ви порачува дека вие сте една уникатна кралица на штаповите за него. Енергија каде што сте го шармирале и сте биле во енергија на енергизирање, енергија на сексуална страст, енергија на емотивност, енергија на момент каде што можете да се зафатите за сето она што сакате да го добиете во вашиот сегментен и љубовен живот, да го добиете онака како што и вие ќе го изманифестирате и ќе го искреирате. Овој партнер ви порачува да сето тоа време кој не бил со вас и бил во неемотивност, во одбрана, самосвесна одбрана, во енергија да ве изгубил, во енергија да понекогаш размислувал и ве следел во минатиот период, ве прател преку социјални мрежи доколку сте ги имале, во енергија да сте биле во контакт преку други трети лица. Овој партнер ви порачува дека нема повеќе да ве остави во неемотивност, нема да ве остави повеќе во момент на чекање за ваша стабилност, енергија каде што сега ќе ви пружи едно огромно витално сонце, кое што енергијата на вашиот успех, слобода, оптимизам, позитивност, вашиот успех, љубовен успех, вистина и сето тоа што ќе ви го искаже е во момент и да го проектира пред вас и после вас, енергија каде што овој партнер се осеќал и многу чувствителен во енергија да не може да донесе една огромна емотивна одлука, затоа што бил во изгубеност, енергија да емотивниот баланс го направи преку промена, негова животна, љубовно, емотивна промена, каде што и сега ќе го моментизира неговиот енергетски дел, енергија дека овој партнер има толку многу страст и емоции за вас, што во еден сегмент мислел и дека ве изгубил. Енергија каде што овој партнер ќе се бори за вас се додека и не ве добие како што и доликува. Енергија каде што вие во претходниот период сте се давале, енергија каде што сте биле и очајни, и момент каде што сте мислеле дека ќе ја преправите оваа личност, но времето и божинственото време не биле во склад. Сега е тоа време дојдено каде што оваа персона ќе ја направи вашата иднина и вас сами стрекни, емотивни, исполнети и ќе ви го понуди неговото срце. Енергија каде што и само тоа од сите понуди што може да ви ги даде е да ви го подари неговото срце. Ајде да видиме и совет од тарот картите. Само што не ви е дојден или пак јавен, енергија да добиете порака, глас, да добиете страствена понуда, енергија каде што ќе можете да отпатувате со овој партнер, енергија каде што ќе прославувате, ќе бидете задоволни, стрекни, љубени, енергија каде што ќе колаборирате и со други персони ќе се среќавате. Енергија каде што за некој од вас овој партнер ќе ви понуди и момент на поддршка или пак момент на понуда која што ќе превземе мала вечера или пак ручек, каде што и ќе се одважи како еден ваш долгогодишен пријател, но тој ќе ви понуди сосема нешто друго. Оваа персона станува во можност да биде и спиритуален мастер, каде што ве манифестира и ве момент каде што дознава за сам себе. Оваа персона е енергетски патријархална персона, која што неговите корени се автентични и оваа персона не отстапува да биде џентлмен. Енергија каде што во претходниот период е сосема обратно од оваа енергија која што сега ќе ја понуди на вас. Оваа персона е спиритуална персона која што самосвесно се искачила на посебна резина во неговиот сегментен живот. Вашата спиритуалност, вашата интуиција, енергија каде што и сакате, можеби некој од вас и сака да се повлече од оваа персона. Тарот картите ви советуваат дека ќе имате успешна и енергетска љубовна понуда од оваа персона, каде што и ќе можете да прославите за вашата љубов. Енергија каде што традиционалното и енергичното суштински се две компоненти кои што го оформуваат срцето на оваа персона која што и ќе ви го понуди како знак на поддршка и емотивно припадност. Енергија каде што некој од вас ќе и биде во крвно сродство со момент на вистината, енергија каде што вашата персона е токму во ваша енергија и ќе ви го подари моментот да ја запознаете. За други пак од вас ќе биде дека вие ќе ја запознаете вашата сродна душа. Енергија каде што и во претходниот период сте се бореле да пронајдете. А токму сега е тоа божанско време. Енергија кога универзумот ви по спиритуален пат ви нуди нешто што преку оваа персона ви го отвара срцето и ви го отвара кодот за донесување битни и важни одлуки по повод ваша љубов, енергија на сродни души кои што се и буквално единствени. Енергија каде што само едно срце чука во две различни души. Енергија каде што се пронаоѓате и градите една блиска вастрекна иднина. За други пак од вас ќе значи дека ќе му опростите на овој партнер што претходно ве напуштил или пак се издистанцирал од вас, со тоа што спиритуално сте се наградиле и сте дошле во една вибранта која што вашето срце е многу поголемо и поприступачно да прифатите и понуда за да бидете стрекни и да бидете суштинско сакани. Енергија која што и треба да ја доживеете некој од вас. А ја на вам ви посакувам една љубовна, романтична приквечерина која што ќе буди многу страствени емоции, енергии каде што љубовта е градиво кое што заслужува да се гради и да биде во умереност. Енергија каде што срцето не е пумпа, тоа е штимер. Срцето ни ги штима сите наши енергии кои што и треба да дојдат во денешното исчитување од тарот картите. Ја на вам ви посакувам еден прекрасен остаток од ден и да бидете сакани и да сакате со полно срце и енергија. Само така ќе бидете поблиску до универзумот и универзумот ќе биде блиску до вас. Се гледаме во наредно видео. Поздрав!